Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите торта облаче. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: шест јајца, за пандишпани 150 грама шеќер во прав, еден ванилин шеќер, 20 грама скробно брашно, 200 грама лупени мелени бадеми, 160 грама чоколада за готвење. За фил, 150 грама шеќер во прав, 200 грама путер. Потребното време за подготовка на овој десерт е 100 минути. Започнуваме со подготовка на пандишпаните. Јајцата ги кршиме, белките ги ставаме во сад за матење, а жолчките ги ставаме во длабок сад. Потоа со миксер ги матиме белките. Го додаваме шеќерот во прав. Откако белките ќе ја добијат потребната цврстина, го исклучуваме миксерот. Ги додаваме скробното брашно, ванилиниот шеќер и мелените бадеми. Мешаме со лопатка додека смесата се соедини. Чоколадата ја кршиме на парчиња. Ја ставаме да се растопи во тенџере на оган. Тенџерето со растопената чоколада го тргаме од оган. Изладената растопена чоколада ја додаваме во садот за матење. Мешаме со лопатка додека смесата се соедини. Смесата ја распоредуваме во два тркалезни калапи за печење обложени со хартија. Калапите ги ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. На пареа со миксер ги матиме жолчките. Го додаваме шеќерот во прав. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го исклучуваме миксерот. Го тргаме садот од оган. Во друг длабок сад со миксер го матиме путерот додека стане пенест. Во садот со путерот го додаваме изладениот крем од жолчки. Матиме со миксер додека филот се соедини. Калапите со испечените пандишпани ги вадиме од рерна. Ги вадиме пандишпаните од калапите. На чинија за торта го ставаме првиот пандишпан, ја отстрануваме хартијата. Го премачкуваме пандишпанот со фил. Врз филот го ставаме вториот пандишпан, ја отстрануваме хартијата. Целата торта ја премачкуваме со фил. Од синиот фондан, помеѓу две парчиња најлонска фолија, со сукалка разлекуваме кора. Со кората ја прекриваме тортата. Го отстрануваме најлонот. Ги отсекуваме непотребните делови од фонданот. И од белиот фондан, помеѓу две парчиња најлонска фолија, со сукалка разлекуваме кора. Од кората со нож отсекуваме форми на облачиња. Ги лепиме врз тортата. Декорацијата на тортата облаче ја завршуваме со листови бадеми по страничниот дел на тортата. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 100 минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!